Ај види на 35-ти. Боза. А 52-ти? Пак боза. 75-ти? Немаме толку канали на сателитската. Ви се случило ли да го вклучите телевизорот и да не можете да најдете ништо за гледање? Да. Секој ден. А зошто не го пробате? Blizu Fiber Power, неверојатна слика и најбогат избор на програми. До 120 канали, 7 однив, HD. Blizu, силата на оптичката врска.